Леле, види што ми се случи. О, не. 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 Леле, што ќе правам сега? Леле, не сака да излезе. Уф, леле. Не, мамо. Не може да ми исечеш косата. Мора да има друг начин. Значи, тато е крив за се. Тој ми даде мастика. И не една, туку две. И сега што да правам, што ми се приспа и заспав. Леле, косата ќе ми биде многу кратка ако ми исечеш. Што да правиме сега? Не сакам да си изгубам цела коса. Добар ден. Има ли некој? Јас дојдов. Јас сум Алисија, од втори кат. Ви се јавив пред малку. Рековте да дојдам. Тетка Јана, јас дојдов за мастиката што ми се заплетка во косата. Ме слушате? Може да седнам? Леле, мајко, ножички. Значи ми се плаче што ги гледам. Знам што ме чека кога ќе се појави тетка Јана. Ќе си ја видам мојава коса во парчиња на земја. И тоа се заради оваа глупава мастика што никако не сака да излезе од косава. Аман! Еј, еве порака. Тетка Јана напишала дека отишла до банка. Веднаш се враќам. Знаев. Ова е знак. Сигурна сум дека е знак. Дека треба да си заминам. Одам кај другарка ми, со неа ќе најдам некое решение за мастиката.